за Куманово, можно ли е вие да влезете во трка? Дали јас е можно да влезам во трка? Јас знам дека во Куманово Социјалдемократскиот сојуз ќе го даде Бидејќи најдобро ги познавате таму состојбите, така? Најдоброто кадровско решение кое што ќе победи на претстојните избори. Сега слушаме многу варијации од тоа дали Максим Димитриевски ќе успеа да измоли, буквално измоли поддршка од ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, од друга страна, слушаме дека кумановските ВМРОвци воопшто не планираат да му дадат поддршка на Максим Димитриевски, бидејќи и тие видоа после 2021 година за каков флик станува збор, односно за каков градоначалник кој што не работи, кој што е егоцентрик, кој што буквално Куманово го претвори во касаба. Ако е така, значи, евентуална ваша кандидатура би била многу, да кажеме, лесна за победа, ако така зборуваме, така? Повторно ќе ви кажам, не станува збор за тоа дали сакам да одговорам конкретно или не, меѓутоа, моментално сме во фаза на испитување на јавното мислење, на поддршката од граѓаните и знам дека Социјалдемократскиот сојуз ќе го даде вистинското кадрово решение кое што ќе направи најдобар Јас ги прашувам сите кои што потекнуваат од одредена, да кажеме, изборна единица или град или општина, Мојот фокус моментално бидејќи најдобро, пошто сте од таму, најдобро ги знаете сите проблеми, да кажеме, и веројатно најдобро би се снашле во улога на еден градоначалник. Затоа ви прашувам, вашата желба каква е? Легитимно е вашето прашање и нормално Сте кандидиран во тие партиски анкети? Во таквата, да, сум кандидиран од страна на моите сопартици. Има предлог на сериозно јаки тешкаши, на луѓе кои што знаат што значи социјалдемократија, знаат што значи како да се подобри животот на општина Куманово и верувајте дека јас ќе заставам позади секој еден кој што ќе направи што подобар резултат во однос визави Максим Димитриевски и ВМРО-ДПМНЕ.